Вести на Канал 8. Денови веќе почне реконструкцијата на патниот правец до селото Мојанци, за што општина Кочани доби грант од над 240.000 евра од владата на Швајцарија. Во локалната самоуправа беше потпишан договор со изведувачот на градежните работи, кои треба да завршат во почетокот на декември. Во локалната самоуправа на Кочани беше потпишан договор со изведувачот на градежните работи за реконструкција на 3,5 километри од локалниот патен правец што ќе го поврзува градот со селото Мојанци. Договорот го потпишаа градоначалникот Николчо Илиев и представник на фирмата Стоименов, која понудила најдобри услови на тендерската постапка. За реконструкцијата на патот ќе се искористи грант во висина од над 15 милиони денари, што го додели Швајцарската агенција за развој и соработка. Парите се дел од проектот за веќе изградената регионална пречистителна станица за отпадни води, што е лоцирана во близина на ова населено место. Го потпишавме договорот за целосна реконструкција на патниот правец од Антура до Мојанци во должина од 3,2 км и ширина 4,5 метри и со тротоар од едната страна тамо кај што дозволуваат условите од 1,5 метар. Што значи дека овие три населени места во општина Кочани ќе добијат сосема нов пат кој ќе ги задоволува сите нивни потреби и се надеваме дека со тој пат ќе допринесеме за подобар статус на жителите и секако подобра комуникација со Кочани и останатите населени места, како и останати придобивки кои ќе допринесат да жителите во тој дел останат да својата екзистенција барат во тие населени места. Изведувач на градежните работи за реконструкција на патот до Мојанци е фирмата Стоименов од Кочани, од каде потврдија дека ќе ги почитуваат ставките што се наведени во договорот. Ние ќе пристапиме према реализација на проектот, сите услови кои се пропишани таму во делот на квалитет, на ширини и на сето тоа ќе биде запазено и се надевам дека рокот ќе биде исто така запазен, како што е планирано во договорот. Сега за сега тоа, па натаму ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Според проектот за реконструкција што го изработија стручните служби на општина Кочани, предвидено е сегашниот коловоз да се прошири од постојните 3 на 4,5 метри, а ќе се изгради и тротоар со широчина од 1,5 метар. Проширувањето и обновувањето на коловозот ќе се изведува од магистралниот пат Кочани-Штип кај компанијата Антура, па се до влезот во селото Мојанци. Рокот за завршување на реконструкцијата е до почетокот на декември. Новата учебна година почна, но само за првачињата. Тие беа примени од своите наставници, додека учениците од 2 до 9 оделение немаа настава поради штрајк на вработените. Слична ситуација имаше и во средните училишта, кога беа примени само учениците од прва година. Од утре наставата ќе се одвива нормално, информираат директорите на училишните установи. Новата училишна година почна, но не за сите. Првиот школски ден помина и со штрајк, и со приредби за првачињата. Родителите ги донесоа првачињата на приредбите по повод тргнувањето во училиште. И првачињата во училиштата беа примени и распоредени. Но учениците од 2 до 9 оделение не седнаа во училишните клупи, бидејќи просветните работници организираа предупредувачки штрајк за зголемување на платите. Наставниците седеа во кабинетите, но не држеа настава. И оние ретките ученици кои се појавија во училиште ги пречекаа наставниците кои не се членови на СОНК. Директорите на училиштата потврдија дека настава за учениците од 2 до 9 оделение немаше поради штрајкот, а првачињата беа примени. Од утре наставата ќе се одвива нормално. Оваа година во нашите училишти имаме 63 првачиња кои се распоредени во 3 паралелки. Инаку заврши приемот на првачињата успешно, наставниците ги примаа своите ученици, инаку треба да истакнам дека овој ден сите наставници не ги примија учениците, особено од предмет на настава и одделенска, значи само првачињата беа примени од наставниците, прибидејќи најуваниот штрајк што беше од СОНК се одржа и нормално во нашето училиште наставниците го испочитува мислењето на СОНК. Инаку, од утре, 3 септември, наставата ќе си продолжи нормално и учениците ќе си бидат прифатени и ќе си работиме по веќе постоечкиот распоред.
Значи, еве денес првиот училишен ден, не е 1 септември, 2 септември, но сепак за нашите нови првачиња е прв учебен ден и се надевам дека ќе бидат наши успешни ученици. Моментално во текот, значи во ова време се врши програмата за децата, за приемот на првачињата и оваа година, значи имаме запишано 66 првачиња, ќе бидат распоредени во 4 паралелки, во 4 наставнички и се си е во најдобар ред во смисла на приемот за децата, сега ќе бидат прозивани, поделени во нивните училници. Денес е само приемен ден за првачињата, а од утре си почнува редовната настава за сите ученици, како и за првачињата, така и за другите ученици. Во Кочани годинава на училиште тргнаа околу 270 првачиња, што е слична бројка на бројката од претходните неколку години. За нив учениците од погорните оделенија подготвија приредби. Градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев исто така не го криеше незадоволството дека ситуацијата на првиот училишен ден не е ни најмалку добра, посебно за учениците кои најмалку се виновни да ги трпат последиците. Сакаме да се постигне согласност, да навистина оние што најмалку се виновни и да не ги трпат последиците, а тоа се учениците. Денеска, како што сум информиран од она што го знам, во сите училишта се примат првачињата и оние што се во 6-то оделение, додека другите не работат, што секако дека не е добро и остава лоша слика. Меѓутоа, јас, како што реков, немам ингеренции, ова одлука ја оставам да ја донесе синдикатот за образование заедно со надежното министерство, односно владата. Овде не би сакал повеќе да кажам, сигурно дека, како што реков, ова не е добра ситуација и дека најдобро е да се седне на маса и да се разговара за разликите и за проблемите и секако да се изнајде соодветно решение од кое корист ќе имат сите, а штета никој. Во овој момент, навистина, најмногу се оштетени учениците и тоа не е добро и се надевам дека во најскоро време, дали уште во текот на денешниот ден, Министерството за образование и наука заедно со синдикатот ќе најдат решение за проблемот и од утре ќе продолжиме нормално со наставата. Илиев додаде дека во сите училишта, она што беше во надлежност на општината и раководствата на училишните установи, е направено во однос на реконструкција, чистење и дезинфекција на училишните установи и истите се подготвени за успешен старт на учебната година. Инаку СОНГ се закани дека ако не се договорат со Министерството за зголемување на платите до крајот на септември, повторно ќе протестираат. Во моментов, наставниците во основните училишта имаат плата од 21.660 денари, а оние во средните училишта 22.500 денари. Во општина Виница годинава се запишани 153 правачиња. Сите беа примени во училишните клупи и првиот училишен ден за нив помина возбудливо и со приредби. Настава за учениците од 2 до 9 оделение и во оваа општина немаше, бидејќи половина од наставниците штрајкуваа. Првиот училишен ден, втор во месец септември, за првите ученици помина онака како што и очекуваа. Малку радост, малку срамежливост, но сепак нова патека по која од денес зачекорија 153 правачиња во општина Виница. Во придружба на своите родители, тие остварија првата официјална средба со своите идни наставници, но ги разменија и првите нови контакти со идните школски врсници. Од денес во училиштата во Виница зачекори уште една нова генерација, која е и нов зачеток на нашата иднина. Првиот чекор кој го прават овие деца кои треба да поминат низ еден долг воспитно-образовен процес е најважната нишка во нивниот понатамошен развој. Во овој момент најважен е пристапот и насоките кои ќе ги даваат наставниците, но секако и родителите. И таа заедничка подршка е можеби и клучниот фактор во градењето на една квалитетна генерација. Порача градоначалникот Ивица Димитров, кој на сите правачиња со пригодни подароци им посека среќен и успешен старт во училишните клупи. И оваа учебна година започна со многу радости за правачињата. Во нашите основни училишта, во 4 во општина Виница, се запишани 153 дечиња, од кои што 65 дечиња се запишани во основно училиште Славчо Стојменски, 66 во основното училиште Гоце Делчев, а 12 дечиња во основното училиште Кочо Расин во село Блатец и 10 ученици во основното училиште Никола Парапунов во село Драговоште.
Значи, во континуитет последните неколку години во општина Виница се запишуваат од 150 до 160 дечиња. Меѓутоа, ако направиме споредба со претходните 20 на години, кога во основните училишта во нашата општина имаше преку 200 дечиња, можем да кажеме дека податокот од 50 на дечиња за 20 години е намален во нашите училишта. И оваа година општина Виница за сите правачиња додели по еден скромен подарок, а тоа е тетрадка и неколку производи од нашата компанија Винчини од Виница. Што се однесува за штрајкот на просветните работници и во Виница беа примени само првачињата, а за останатите ученици настава немаше. Во училишните клупи учениците од сите оделенија ќе седнат од 3 септември. 9 деца на првиот училишен ден седнаа во клупите и во Центарот за ран детски развој во Тракање. Нив ги посети градоначалникот Илиев. На првиот училишен ден 9 деца седнаа во клупите и во Центарот за ран детски развој во Тракање, кој работи во состав на детската градинка Павлина Велјанова. Градоначалникот Илиев ги посети децата и го изрази задоволството за почетокот со работа на овој центар, кој е од особено значење посебно за подготовка на учениците за училиште. Денеска сме овде и да означиме првиот ден почетокот на учебната година на групата за ран детски развој, нешто што е ново и што секако очекуваме да даде нов импулс и нови резултати во развојот на дечињата. Во ова група во Тракање исто така има 9 дечиња. Ќе продолжиме натаму со разговори и договори со останатите родители од Тракање, се со цел да ја укажеме на предностите што ги нуди ова паралелка и развојот на дечињата кои ќе посетуваат ова паралелка. Значи, ова е еден нов метод, нов модел на учење на децата од 3 до 6 години, што значи покрај редовното згрижување што го добиваат од детските градинки, овде ќе добијат и нешто друго, односно ќе се одржува и настава преку разни предмети и игри, се со цел децата уште од рана возраст да бидат воведени и во наставниот процес и да бидат учени на нивните секојдневни навики и потреби. И искуствата кажуваат дека во Европа, таму каде што има ваква посета на ран детски развој, дека децата дават подобри резултати и во образованието и во секојдневниот живот. Тогаш ако тоа е добар пример, зошто ние да не го направиме? Евде почнуваме од Тракање, понатаму ќе продолжиме во Кочани и секако ќе се подрудиме во сите населени места таму каде што има доволен број на деца, каде што има услови да продолжиме со развојот, со отварањето на овакви групи за ран детски развој. Центарот има можност да згрижува и воспитува 40 деца на возраст од 3 до 6 години, односно до поаѓање во основно училиште, организирани во 2 хетерогени групи. Пред извесен период, Министерството за труд и социјална политика изврши увид пошто утврди дека се обезбедени соодветни просторни услови, опрема и дидактички средства, соодветен кадар, програма за вршење на дејноста, како и финансиски средства за отпочнување со работа на Центарот. Згрижувањето и воспитувањето на децата преку Центарот за ран детски развој е бесплатно и ќе се реализира по 3 часа секој работен ден, а според соодветните услови ќе започнува од 12 часот, односно по завршувањето на училишната смена. 35 деца од Кочани го дадоа свечениот извиднички завет и за прв пат влегоа во извидничкиот одред Ластовица, во кој ќе ги учат тајните на извидништвото. Од година во година се повеќе млади луѓе се приклучуваат кон извидништвото и тоа во последниот период е во огромен раст и развој. Со факели во рацете и дефилени из Кочанските улици, со поставени шатори пред летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри, 35 деца од Кочани станаа дел од извидничкиот одред Ластовица. Го дадоа извидничкиот завет и ќе ги учат тајните на извидништвото. Во Кочани извидништвото почнало во 60-тите години, па прекинало за во 2016 година повторно да се обнови и развие со цел децата од Кочани да се приклучат на 2500 извидници од целата држава, односно на 50 милиони извидници во светот.
Нашиот извиднички одред Лостовица во Кочани се создаде во 2016 година, после многу години, кога првиот одред настанал после Втората светска војна и замрел во 80-тите години, па имало малку прекин, па во 2016 година веќе ние сме создадени како нов одред. Нашиот одред има различни патроли, вклучувајќи развигорци, извидници и истражувачи. Старешините воглавно се од просветни работници, со тоа што ние ја увидовме потребата дека освен децата што се вклучуваат во формалното образование во училиштата, треба да се учат и на неформално образование, така да се стекнуваат со многу вештини кои им се потребни во животот, а кои што секако не можат да ги научат во училиштата. Ние сме дел од членките во Сојузот извидници на Македонија и сме многу задоволни од сето она што го постигнавме во изминатите 3 години. И се надевам дека и натаму ќе продолжиме да се развиваме и да се прошируваме со ново и поголемо членство. Извидничкото движење се развива постојано од ден на ден, од година во година и представува процес кој се гради денови и години. Мисијата на Сојузот на извидници на Македонија е да придонесе во образованието на младите луѓе низ систем на вредности засновани врз извидничкиот завет и закони, да помогне во изградбата на подобар свет, каде што луѓето се самоисполнети како индивидуи и имаат конструктивна улога во општеството. Ако порано беше извидништвото ексклузивно само за тие што живеа во Скопје и во уште 2-3 градови, сега извидништвото е развиено во 17 градови во државата и се има повеќе од 2500 млади членови од 7 па до 77 години. Извидништвото е движење кое што е не само прифатено тука, туку е прифатено низ целиот свет, има долга традиција со повеќе од 100 години и значи од више 100 години се користат вредности кои што се сегде прифатени и преку извидничките активности, кампови во природа, неформална едукација на неделна програма, благодарение на нашите волонтери и водачи, децата во Кочани, децата во целата држава се задоволни и целосно се приклучуваат нови членови. Мисијата на извидниците да придонесе кон развојот на младите луѓе, да го постигнат нивното потполно значење. Значи цело тоа се постигнува благодарение на извидничката програма, на извидничките закони, работа во мали групи, учење преку работа, символичка рамка, поддршка од возрастните без кои што ние не би можеле да дојдеме тука каде што сме, извидничките закони, извидничкиот завет, како што сме сега на една таква церемонија. Сојузот на извидници на Македонија е релевантна, атрактивна и самоодржлива организација која обединува млади луѓе преку современа прогресивна програма која ги исполнува општествените потреби на младите во Република Северна Македонија и го гради нивниот карактер врз база на позитивните извиднички вредности и принципи. Меѓународната трка Чупино Трейл 2019 испиша уште една втора страница со својата успешна и масовна организација. Со 143 учесници во двете планински трки и повеќе од 100 дечиња, учесници на првата детска Алми трка, овој настан по повод 75 години слободна Виница полека, но сигурно ја става Виница на мапата на најуспешни организатори на планински трки. Ивајло Атанасов од Кюстендел за 4 часа и 7 минути ја истрча планинската патека до врвот Лисец на надморска височина од 1754 метри и е новиот победник на втората меѓународна трка Чупино Трейл 2019 година, што се одржа во Виница. Печелих преди 3 години Крали. Бев победник пред 3 години на трката Крали Марко. И еве сега се радувам за можноста да учествувам во Виница. Истрчав за 4 часа и 7 минути. Можеше и подобро. Теренот е предизвикувачки, прекрасни гледки, имаше и силна конкуренција, сепак сум задоволен. Нема давалки тајни за успех. Тренинзи, подготовка систематска, околу 3-4 недели се подготвував. Втор до целта стаса државниот шампион во планинско трчање Маријан Бонев од Велес. Макадан пат, потоа вертикала, стрмна вертикала, значи следува еден дел на спојување на двата врвови Чупино и Лисец со највисока точка од 1740 метри на врвот Лисец. Тој дел беше преубав, значи се влегува во шума, се излегува по срце, се трча и едноставно прилично убаво уживање. Меѓутоа тој беше и оној делот каде што неосетно дехидрирате,
2015 сум бил државен шампион во планинско трчање во Македонија. Сум бил во репрезентација во неколку дисциплини на Македонија, атлетска репрезентација, на меѓународни учества, значи сум освојувал голем број први места и подиуми. Во втората трка на 16 километри до Бумбарска чешма најдобар беше Мирослав Спасов од Бугарија, а веднаш по него Дејан Ангеловски од Охрид и Игор Јакимовски. Во женска конкуренција на пократка релација победи Марија Филипон, а на 40 километри победник со 5 часа и 30 минути беше Сања Најдовски од Прилеп. Беспрекорната организација на домаќинот Чупино беше препознаена од сите учесници. Чупино имаше 40 надпреварувачи, а Бумбарска имаше 103 надпреварувачи. Тоа ни беше целта, значи тоа е целта да тие што ќе дојдат да трчат да бидат задоволни, да сакаат и наредна година да дојдат пак. Затоа ќе спомнам уште еднаш, обративме внимание на критичните точки, да биде се како што треба. Од страна на гостите, пак како поспецифични ќе кажем луѓето од подиумите, значи гостите од Бугарија, Ивајло Атанасов и победникот на Бумбарска Мирослав Спасов. Исто така втори, трети места Маријан Бонев, Дејан Тодевски, исто така овде беше и минатогодишниот вице шампион Александар Кирковски. Годинава за прв пат се организираше и ревијална Алми трка за деца во градскиот парк, во насока на поголема промоција и афирмација на овој спорт уште од најмали нозе. А како покровители на овој настан се општина Виница, која го покрива на градниот фонд за учесниците, како и компанијата Мак Прогрес, како и други компании од општината. Преку изложби презентирана целата уметничка фела од Виничко. 26 дела кои се плод од првата ликовна колонија во Виница, викендов изложени во галеријата Венеција. 26 уметници од општина Виница кои се зачетокот, континуитетот и днината на уметничката фела од нашиот крај за прв пат се обединија на едно место. Повеќето од нив присутни зборуваа со нивните дела, секој доби шанса пред домашната публика да го презентира својот уметнички потенцијал, но и уметнички жан кој го застапува: сликарство, копаничарство и резбарство, стрип, скулптури, метал, текстил. Првата изложба народнокрајни автори како идеја ја зачна Музеот Теракота во соработка со Сдруженијето на уметници УМ. Прва изложба на роднокрајни автори од областта на уметноста и некои занаети, како што е резбарството, да речеме. Се представуваат 26 автори, меѓу кои имаме од постарите генерации, професори, потоа имаме еминентни светски ликовни творци, Сдруженијето на уметници од Виница, сите се присутни со своји дела. Имаме неколку автори кои што се од областта на модата и дизајнот, резбарството и скулптурата. Дел од оваа екипа народнокрајни автори кои го водат Сдруженијето на ликовни уметници УМ заедно со општина Виница и Домот на културата Тошо Арсов ја организираа и првата ликовна колонија Свети Ѓорги. По повод 75 години од ослободување на Виница, Домот на културата заедно со општината се вклучи во организирање на првата ликовна колонија која е финансирана од општината и од Домот на културата, која е насловена како Свети Ѓорги. Самата идеја за колонијата беше на Комисијата за култура на општина Виница, која беше едногласно изгласена на Советот на општина Виница, за тоа им изразувам благодарност. Као што кажав, колонијата е насловена Свети Ѓорги и се одржуваше во прекрасниот амбиент на селото Блатец, кај манастирот Свети Ѓорѓија. Имаше вкупно 18 учесници, а како организатори на самата колонија се јавија Сдружение на уметници УМ и секако Домот на културата Тошо Арсов од Виница. Делата остануваат во собственост на Домот на културата, пошто и на општината секако, бидејќи тие располагаат со простор каде што ќе може да бидат сместени и вентилирани и
така да се надеваме дека ова колонија ќе стане традиција на оваа општина и со текот на годините ќе достигнеме голема цена и вредност на самите дела. 26 дела кои се плод од првата ликовна колонија во Виница викендов беа изложени во галеријата Венеција. Работеше по техниките масло на платно и акрилик. Произлегува 26 дела кои што од вечерва се изложени на виничката јавност. За нас уметниците беше навистина една одлична можност да се дружиме во прекрасниот амбиент на манастирот Свети Ѓорги во Гладец, да разменуваме креативни идеи, да дискутираме и да можеме креативно да се изразиме од сето тоа што ни инспирираше таму во манастирот. Овие изложби ќе бидат отворени за посетителите во наредните неколку дена. Следува информацијата од спортот. И по второто коло во новото второлигашко друштво фудбалерите на Осогово останаа со празни раце. На гостувањето во Штип тие беа немоќни против разиграните противници од Брегалница, кој дури 5 пати ја затресоа мрежата на кочанскиот голман Јовановски. Кочанскиот фудбалски второлигаш Осогово остана без бодови и по одигрувањето на второто коло во втората лига Исток. Жолто-сините доживеа висок пораз од 5:0 на гостувањето во Штип против стариот ривал Брегалница, со што само ја зголемија негативната гол разлика што ја започнаа во првото коло на домашен терен против Питу Гули. Според прикажаното на Штипскиот градски стадион, домашните заслужено прокнижија нови 3 бода и се најдоа на врвот на табелата, додека нашиот клуб пак е во сосема спротивна позиција, односно се наоѓа на дното без бодови и негатива од 7 гола. Сепак, со оглед што се уште е почеток на првенството, има можности за поправање на впечатокот, иако од коло во коло ќе биде се потешко поради квалитетот на екипите во лигата. Новата шанса за освојување на првите бодови жолтосините ќе ја бараат на средбата против Тиквеш од Кавадарци во рамки на третото коло што в сабота од 16 часови 30 минути ќе се игра на стадионот Никола Мантов. Инаку познат е и противникот на нашиот второлигаш за осмина финалето од Купот на Македонија. Ждрепката сакаше да се добие еден од најсилните можни противници во моментот, тимот на Академија Пандев од Струмица. Со оглед што струмичани се фаворити и аспиранти за повторно освојување на купот, но и на првенството во првата фудбалска лига, се чини дека шансите нашиот клуб да го продолжи надпреварувањето се мали. Иако досегашното искуство во куп надпреварите покажува дека не секогаш фаворизираните тимови го продолжувале надпреварувањето, Осогово ќе има исклучително тешка задача против Академија Пандев. Првиот надпревар од осмина финалето ќе се игра на 25 септември во Струмица, а реваншот во Кочани е на 30 октомври. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.